Ослободувањето на Јован Вранишковски беше услов за обновување на диалогот меѓу Македонската православна црква, Охридска архиепископија и Српската православна црква. Диалогот почна па запаре. Каде запна работата? Спор кој што се води против архиепископот Охридски Јован и против останати други епископи, свештенство, монахини, верници, припадници на православната Охридска архиепископија е еден момент кој што представува пречка за продолжување на диалогот, бидејќи верувам дека ќе се сложите дека е малку тешко да се разговара додека над глава некој ви се заканува со затвор. Дали станува епископ Давид за политички монтиран случај, судски процес? Абсолютно да. Мислите ли дека после овој наш разговор ќе ми биде фрлена на тема од страна на поглаварот Стефан? Не. Јас се надевам дека после овој наш разговор ќе се отвори простор да направиме и еден заеднички разговор. Бидејќи реков, проблемите се решаваат тогаш кога се разговара. Нема да има ништо поубаво од тоа денес заедно со нас тука да седи и некој од епископите на МПЦ.